Се зголемува нивото на реката Брегалница според штипјанецот Киро Маџунаров. Утринава тој измерил дури 184 сантиметри. Како што вели тој, ова се должи на екстремните врнежи кои беа застапени во последниот период. Месец февруари тој го оценува како добар, согласно пресметките од претходните години. Според последните мерења, во 7 часот и 30 минути, нивото на река Брегалница е било 184 сантиметри. Во однос на вчера има зголемување од 24 сантиметри, што значи, али завчера е било повисоко. Вчера е било 168, завчера е било 178. Значи, тука некаде се движи во тие граници. Инаку, ова за овој месец од годината, мислам за месец февруари, е скоро највисоко ниво, а минимално е било некаде околу 160, 140 сантиметри. Што значи дека има еден континуитет на вода во овој период од годината, како резултат на врнежите што ги имаше овие неколку месеци, да не речам зимни месеци. Според досегашните мерења и споредби со претходните години, Маџунаров тврди дека вакво ниво на вода во овој период од годината е зачудувачки. Тој вели дека за само 4 месеци е достигната количина на врнежи од дожд, која во годините претходно била на годишно ниво. Овој водостој е посебно карактеристичен за оваа година, што не се сеќавам дека имало поголем водостој за овој период од годината. Инаку имало е крајот на февруари или врнежи што е имало 2013, кога Брегалница беше над 4 метри. Потоа наредната година, кога беше екстремно висока со врнежи, некаде 789 литри на метар квадратен, значи имало е 3,5 метра вода. Али за овој период од годината јас не памтам да имало толку водостој на река Брегалница и толку и врнежи. Што значи, еве, овие месеци што ги спомнав од октомври до сега, до февруари, изнесуваат 340 литри на метар квадратен. Со очекуваните врнежи кои се најавени за во следниот период, се очекува и уште поголемо зголемување на нивото на реката Брегалница, иако сѐ уште не може да се предвидат точните количини. Како што информираше Маџунаров, врнежите за месец февруари веќе ги надминале очекувањата.